почитувани. Еве стигнавме во предпортите на Кана Галилејска. Првото чудо што Бог го направил на свадбата во Кана Галилејска кај својот пријател. Ова е значи околината. Надворешниот изглед. Сега ќе влеземе и внатре. Вредните поклоници од Тавор, гора на преобразување. Храмот инче посветен на Свети Георгија Победоносец. Сега ќе влеземе и внатре. Оваа црква, која е посветена на Свети Георгија, се наоѓаат и двата сада, оригинални, во кои водата Исус ја претворил. Ја претворил во вино. Изнесува доброто вино, а кога ќе се поднапјат гостите, тогаш по лошото,